Значи секој млад брачен пар, значи секој сака да се биде, значи башка иначе. Па вака, и она е 7 години и она уште како дете, значи она е темпераментна, значи сака спорта, нон-стоп да е во движење. На секој родител, значи му е битно детето да оди понатака, да стекне повеќе образование. Но бидејќи сепак своето дете, значи чим ќе му пружиш инина, значи натака е полесно. Па како фамилија, значи јас секоја вечер сакам, значи со мојот сопруг и со мојето детенце на цело време, значи да ни биде поминато во убав амбиент. Значи благодарност голема до хапита што ни овозможија најсретно. И најубаво. Чувство да си имаш свој дом.